Опасност за излевање на река Брегалница во Делчево. Поради обилните врнежи од дожд изминативе денови е зголемен водостојот на реката Брегалница и нејзините притоки, а денес веќе Брегалница се заканува и со опасност од излевање од коритото. Мини коритото во централното градско подрачје до максимум е исполнето. Во таа насока се известуваат граѓаните од безбедносни причини да избегнуваат движење покрај реката, но и да превземат соодветни мерки за заштита на сопствениот имот од евентуални поплави. Претставниците на месните и урбаните заедници постојано да ја следат состојбата и да ги информираат надлежните служби, а доколку има потреба од интервенција со машини и луѓе, да пријават на дежурните телефони 078 705 513 и 071 343 108. Инаку екипи од Општина Делчево вршат увид на критичните точки во урбаниот дел и руралниот дел од градот, при што е констатирано дека во урбаниот дел засега нема излевање на река Брегалница, а согласно со оперативниот план за заштита од поплави на подрачјето на Општина Делчево, анимирани се екипите на територијалната противпожарна единица, како и јавното претпријатие Брегалница, а се превземаат и потребни мерки за заштита од евентуално излевање на реките од нивното корито. Критични точки во урбаната средина се Градски базен, кеот на улица 8 Септември, Гумена брана и мостот на улица Индустриска. Општина Делчево уште еднаш потсетува дека сѐ уште е во сила забраната за движење на тешки товарни возила преку мостот на улицата Индустриска во Делчево.